Добро вечер, Радовиш, полна улица, полно срце. Драги пријатели, почитувани другари и другарки, почитувани коалициони партнери, овде во Радовиш се гледа убавината на коалицијата за европска иднина. Тука сме и македонци, и турци, и многу голем број на други заедници кои што живеат во Македонија. Во пресрет на велигденските празници, убаво е да се подсетиме на вистинските човечки вредности. Она што не прави вредни како луѓе, а тоа е единството, солидарноста, праведноста и подадената рака. И само ако се водиме од овие принципи, ќе успееме да изградиме држава и општество во кое сите ќе имаат еднакви шанси и можности, привилегии, но и обврски. И овие принципи се длабоко вкоренети во социјалдемократската идеологија, врз која е граден Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Овие принципи се дел од европските вредности кон кои ние посветено се стремиме и нема да се откажеме се додека не станат реалност. И затоа денес во Радовиш јасно и гласно ја повторувам пораката што ја споделувам низ цела Македонија. Нема откажување од европската иднина на нашите деца. И нема откажување од животен стандард, од европски вредности, од европски правила на игра. Македонија мора да ја биде. И јас, и сите мои другарки и другари во партијата на кандидатските листи и оние кои не се на кандидатските листи, сакаме и се бориме за рамноправна Македонија во Европа. И заради таа верба која што ја имаме 32 години од основањето на нашата партија, Социјалдемократскиот сојуз покажува и докажува дека е најсилната партија во Македонија. Партија која не се откажува кога е најтешко. Партија која не подклекнува кога се очекуваат и носат тешки одлуки. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на чело со Киро Глигоров, ја внесе Македонија во Обединетите нации. Со СДСМ во 2005 година го добивме статусот земја кандидат за членство во Европската Унија. СДСМ заедно со вас граѓаните го сруши режимот на Груевски, кој го блокираше патот на Македонија кон демократско и интегрирано евроатлантско општество. Со СДСМ Македонија стана рамноправна членка на НАТО. Со СДСМ заедно со граѓаните Македонија ги отпочна преговорите со Европската Унија. И затоа кога СДСМ ќе каже нема откажување, тогаш на вистина нема откажување по било која цена. И јас знам дека имаше пропусти во нашата работа. Морам да кажам, имаше пропусти во овие изминати 7 тешки години. Знам дека граѓаните беа незадоволни од инфлацијата, од борбата против корупцијата, од самоволието на одредени политичари, членови на нашата коалиција, кои од партиска и етничка припадност направија своја лична професија и со тоа го рушија угледот на владата. И казната за тоа стигна на 24 април. Казна што јас и моите другари од СДСМ и коалицијата за европска иднина ја прифативме достоинствено и без негодување, бидејќи граѓаните имаат право да испратат силна порака и тоа го направија. Но апелирам и повикувам секој од вас убаво да размисли како ќе гласа на 8 мај. На овие избори не одлучуваме само кој ќе ја води државата, туку одлучуваме и каде ќе оди нашата држава. Дали ќе продолжи цврсто да гази по европскиот пат или сите заедно повторно ќе станеме заложници на авторитарна држава водена од белата криминална палата. Слушнете ги само изјавите на Мицковски и неговата кандидатка Силјановска.
и ќе ви стане јасно дека немаат никаква намера да водат државата во Европската Унија. Напротив, ќе не изолираат, ќе не затворат, ќе не испокараат и со соседите, и со меѓународната заедница, ќе не вратат најмалку 10 години назад. И затоа, почитувани граѓани и граѓанки, размислете каква држава сакате да градиме за вашите деца и за вашите внуци. Дали сакате тие да живеат во лоша реприза од тоталитарно владење на Груевски, или сите заедно сакате да изградиме слободна, просперитетна и европска иднина за нашите деца? Изборот е во ваши раце. И може да не напаѓаат за се и се што. Во 7 години, повторувам, се прават грешки. Може да има напади на секое поле. Може да не критикуваат за пропустите. Но никој не може да го оспори фактот дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е силна партија, која секогаш била рамо до рамо со граѓаните и секогаш на браникот на татковината. Тоа го докажавме и во изминатите неколку години, кога не потлетнавме пред кризите и предизвиците кои се редеа една по една и се закануваат целосно да го загрозат квалитетот на животот на граѓаните. Но во тие моменти ние покажавме посветеност и одговорност и не дозволивме поголеми потреси за граѓаните. Јас сум разговарал често пати и со луѓе кои не се од мојата струка. Со доктори, со Венко сме разменувале мислења, со Џабир кој е тука, кој што е одделот на културата. И бидејќи јас го водев економскиот тим, велам, направивме се што беше во наша можност, исто како доктор што ќе направи за својот пациент, исто како уметник што ќе направи најубаво што може со своето вајарско дело. И исто како режисер што ќе направи со своето филмско дело. Така и нашиот економски тим деноноќно работеше да обезбеди 2,6 милиарди евра помош за граѓаните. Спасивме 80.000 работни места, тоа се ваши работни места, во 20.000 компании. Обезбедивме финансиска помош за најранливите категории на граѓани. Ги покачивме пензиите, ги покачивме платите. Обезбедивме финансиска помош и за студентите, и за студентски оброк, и за превоз на оние кои патуваат надвор од своето место на живење. 3 пати повеќе ја зголемивме социјалната помош. Обезбедивме финансиски средства за негуватели за деца со попречености. Нема поле на кое не бевме подобри од ВМРО ДПМН и нивното 11 годишно владење. И затоа, драги мои пријатели од Радовиш, јас и моите другарки и другари секој ден сме на терен помеѓу граѓаните. Но тоа не е така само кога се во пресрет изборите. Така беше и додека ја водевме владата. Нашите министри работеа на терен, меѓу земјоделците, на пазарите, во компаниите, меѓу граѓаните. И ние знаеме дека само така може да се почувствуваат проблемите на граѓаните. И само низ разговор со вас може да креираме мерки и политики кои ќе бидат вредни и автентични. Така и ја создадовме нашата програма, која всушност ја пишувавте вие граѓаните, со вашите критики, барања и очекувања пред се за едината. Основната цел на нашата програма се брзи, ефикасни и успешни преговори со Европската Унија, затоа што знаеме дека само така, на тој начин може да обезбедиме многу повисок животен стандард за граѓаните, многу поефикасна борба со корупцијата и криминалот и многу подобро образование и здравство. И затоа ветуваме и повисоки плати и пензии, многу поволности за нашите млади, кои ќе имаат поддршка и во своите средношколски и во факултетски денови. Ветуваме и ќе оствариме и поддршка од 1,35 милиарди евра за земјоделците. Радовиш и земјоделски крај, вреден крај. И знам дека овде има и вредни тутунари кои ќе се сетат во времето на ВМРО цената на килограм тутун беше 100 до 150 денари. Денес цена на килограм тутун е 450 денари. 4 пати поголема сума. Така се вреднува трудот на земјоделците.
еден протест немаше на земјоделците во време на најголемата економска и енергетска криза. Погледнете ги во Франција, ги позапалеа пред влада земјоделците, исто беше и во Германија и во Брисел. Само во Македонија, Љупчо и неговиот тим работеа макотрпно, работеа деноноќно да обезбедат се што е потребно за земјоделците. И во духот на тие социјалдемократски вредности, предвидуваме исто така граѓаните да станат акционери во државните енергетски компании. Најавуваме исто така и одлучна борба против злоупотребите, неправдите и системската корупција. И од тоа нема да отстапиме. И ќе воведеме ред, еднаквост и правда, или нема да биде ништо како што треба. СДСМ исто така им подава рака на сите прогресивни и демократски сили на 8 мај да дадат поддршка на нашата визија за Европска Македонија. Им подаваме рака и ги повикуваме сите прогресивни сили. На сите им е јасно дека резултатот од гласањето на 24 април беше порака за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а не глас против европската идеја. Ние ја свативме пораката и ја прифативме таа казна од граѓаните. Но во ниту еден момент не помислуваме да се откажеме од борбата затоа што конечниот резултат не е оној од пред 8 дена, туку тој што ќе го добиеме на 8 мај. И јас сум свесен дека голем број на граѓани се уште немаат одлучено кому ќе му го дадат својот глас. Многу граѓани се разочарани и воопшто не планираат да излезат на гласање. Имам заедничка порака и за едните и за другите. Вие одлучувате за еднината на државата. Вие одлучувате кој пат ќе го фатиме. Ако не излезете да гласате, други ќе одлучат во ваше име. Ако гласате против, само за да казните некого, тоа може да има сериозни негативни последици кон еднината на Македонија. Ако гласате против, тогаш гласате и против европската иднина на вашите деца и внуци. И затоа ги повикувам сите граѓани. Излезете на гласање во среда и гласајте за. Гласајте за европска иднина. Гласајте за европски стандарди. Гласајте за држава во која ќе сакаат да останат вашите деца. Гласајте за Стево Пендаровски за председател на Македонија и за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата за европска иднина. Почитувани граѓанки и граѓани, ако десничарска партија како ВМРО ДПМН добие преголема моќ, може да се соочиме со сценарио кој сме го гледале 11 години. Тоа ќе стави крај на нашите европски перспективи, крај на независните медиуми и на независното судство. Не дозволувајте ВМРО да продава ефтини демагогии за еднината. Се сетете се како неговиот ментор ја ограби и ја зароби државата. Сетете се на повеќе од пола милиарда евра народни пари потрошени за само еден криминален проект Скопје 2014. Сетете се на заробените медиуми, на замолчените вработени во јавниот сектор кои ги запишуваа по спискови, пикаа по автобуси и носеа на контрапротести по Скопје. Сетете се на натепаните студенти во скопските библиотеки и по скопските плоштади. Сетете се на милионите потрошени на жални врби, на лажен барок, на ефтин стиропор, само за да се погатат поединци и фамилијата која беше на власт. Десничарска влада на чело со ВМРО може лесно да ги наруши и меѓуетничките односи во државата. Видете како предизборната кампања Мицковски и Силјановска, наместо во надпревар на проекти и идеи, ја претворија во националистички скандирања и препукувања со лидерот на ДУИ Али Ахмети. Испратете им јасна порака и на Ахмети, и на Мицковски, и на Силјановска, и на едните и на другите, дека никој еден граѓанин не сака повеќе да се враќа 20 години наназад. Дека не сакаме повторно да се распалуваат меѓуетничките тензии. Испратете им ја оваа порака на 8 мај, затоа што само така ќе им покажеме дека Македонија има прогресивни и умни луѓе кои сакаат европска иднина, а не враќање во минатото
на конфликти и војни и спасување на кариерите на Али Ахмети и Христијан Мицковски и Силјановска Давкова. Потребен е силен СДСМ во собранието, за да не дозволиме повторно ВМРО да владее неконтролирано и да се коцка со еднината и со стабилноста и безбедноста на државата. И гласајте за вистинските социјалдемократи. Денес гледате дека по Македонија оди еден автобус со демагози. Тоа не се социјалдемократи. Тоа се луѓе кои што се ставени во служба на нашиот политички конкурент ВМРО. Тоа се луѓе кои единствено сакаат гласови заради своји лични кариери. И тоа се луѓе кои на крајот на денот, предавајќи ги своите идеи и предавајќи ги своите другари, и ќе влезат во парламент, ама ќе ги стават во последна клупа, со наведнати глави, нас нема да може да не погледнат во очи, а оние за кои што работеле и ги сметаат за предавници, тие нив нема да сакаат да ги погледнат во очи. Памтете ми го овој збор и ќе видите што ќе се случи кога ќе се формира следниот парламент на Македонија. Како ние ќе седиме гордо во првите клупи, а како тие ќе седат посрамено во последните клупи. И затоа јасно и гласно ви порачувам од овде. Никогаш и по ниту една цена нема да дозволиме некој да ја уназадува државата. И никогаш, ниту по една цена, нема да дозволиме некој да се игра со иднината на нашите деца. И ве повикувам, сите масовно, без никакви калкулации, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е настанат во народно-ослободителната борба. Нашите предци во 43-та година кога е формирана партијата не калкулирале. Затоа немојте и вие да калкулирате денес. Денес живееме во слободна држава која треба да се движи напред. И затоа ве повикувам масовно да излезете на изборите на 8 мај, да гласате за председателот Стево Пендаровски и за пратеничките листи на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Коалицијата за европска иднина. На 8 мај, одлуката за иднината на вашите деца и вашите внуци е во ваши раце. И затоа немојте да се откажете од иднината на идните генерации. Да живее Радовиш, да живее Европска Македонија, да сте ми живи и здрави.